Загрижувачките резултати во извештајот на Американскиот Стејт Департмент не се ништо ново. Тоа е абсолютно пресликување на состојбата во Македонија, вели поранешната судијка во Европскиот суд за човекови права Маргарита Цаца Николовска. Но она што загрижува е токму недостатокот на конкретни мерки, посебно ако се земе предвид дека не само од Стејт Департмент. Македонија редовно добива забелешки и од многу други меѓународни институции. Не велам дека не се прават напори. Не велам дека ситуацијата е таква да постои целосна пасивност. Не, има одредена активност, меѓутоа прашање е во која насока таа активност се усмерува и колку таа активност е ефикасна и ефективна. Од ова што неколку пати годишно или во текот на години се повторува, очигледно дека треба да се преземат многу поинтензивни, појаки чекори за да се санира состојбата. Дека не е доволно само декларативно да се најавува дека државава се бори против корупцијата, притисокот врз медиумите, лошите затворски услови, како што стои во извештајот. Дециден е и универзитетскиот професор Васко Наумовски. Она што е загрижувачки, што и ние го знаевме и без извештајот на Стејт Департментот, дека корупцијата во Македонија е широко распространета и ги опфаќа сите нивоа од власта. И вториот момент, што исто така е битен и е забележен во овој извештај, е притисокот врз медиумите и врз новинарите, што секако не наликува на една држава која што веќе е членка на НАТО и сака да биде членка на Европската Унија. Борбата против корупцијата мора да се заснова на конкретни резултати и видливи резултати, особено на полето на високата корупција, која што е распространената и во политичките кругови. Не се доволни веќе само оние декларативни најави дека власта се бори против корупцијата. Потребно е да се демонстрираат видливи резултати и секако тоа ќе биде забележано и од граѓаните, и од меѓународните организации и другите држави кои што ја следат оваа област. Дел од комисиите често пати детектираат неправилности во повеќето сегменти од општеството, но многу представки поднесени до обвинителството се уште се стојат во фиока, како што и покажува најновиот извештај. И полициската бруталност и нечовечките услови во некои затворски одделенија, како и заканите и насилството врз новинарите и притисоците врз медиумите, се дел од забелешките на Стејт Департментот во извештајот за човековите права во Македонија.